Благодарам, Кристина Талевска и Големтеова. Навистина се наоѓамо прекрасен простор. Ако се чувствувам како горда Скопјанка, толку ми се чувствувам тука, бидејќи се наоѓам во непосредна близина на Каминиот мост и се, ако ги бројам сите објекти кои што навистина ме, како што кажав, прават горда Скопјанка, тука е ГТЦ, меѓутоа најмногу ќе разговарам за нашето Скопје што има, може би сме помалку бројни, што си го сакаме. Ќе кажам добро утро на Александар Кондев. Александар Кондев, денеска некако не сме среќни на овој ден, бидејќи пред 61 година се случи катастрофалниот земјотрес, се изгубија многу животи, се урна едно Скопје и сега имаме поземјотрес на Скопје. Меѓутоа, за сите овие 61 година, може би порано, вие сте го фотографирали, секојдневно го фотографирате. Скопје некогаш и сега. Скопскиот земјотрес е една од меѓачните точки за градот, зашто ние кои се сеќаваме одамна, се зборуваше пред војната и после војната. Се зборуваше турско и после турско. А после земјотресот се зборуваше пред и после земјотресот. Скопје беше еден сон до 63-та, наеднаш го снема. После се создаде уште еден сон, до души него го снема. И јас од баш од земјотресот, првите фотографии тука негде кај ги направив кај банката и кај офицерски дом, 63-та. Ја бев 6-то одделение за 7-мо. И фотографирајќи го Скопје, секој Скопје ми бегаше од рака. Таман јас ке фотографирам некој зграда, некој проспект. Утре дента тоа е променето. Скопје за овие 60 години се менуваше секојдневно. И ние, кога зборуваме за Скопје, секој треба да го поставиме прашањето за кое Скопје зборуваме. Зашто секој скопјанец има своје Скопје. Некој жали за предземјотресното Скопје, некој жали дури за османлиското Скопје, некој жали и за она Скопје на натур бетонот, некој жали и за Скопје од 2000-та година. Така да... А за ова се што зборувате, вие имате фотографија? Да. И редовно... Ја ги средувам нормално и ги припремам и за книга, често пати објавувам. Имам едно ќошево на Фейсбук, кај што и дело тие фотографии и ги објавувам. Имате податок за некоја си најстара фотографија за Скопје? Не ваша, него... Првата фотографија во четврто одделение тамо, а за Скопје после земјотресот, одма. Така. Септември. Тоа банката одека беше, не беше се уште струшена, оде беше рушевина, Југобанка, зад мене пола пајко мало беше за никаде. Така да... Театарот, меѓутоа го имаме во ново издание, во ново руво. Ова припадја на некои други луѓе, не припадја на мојето Скопје. Ја го фотографирам редовно, ама тоа не е оно Скопје, што мене лично ме трогнува. Да, тоа е нешто ново. Зашто сум свесен една работа. Во Скопје ништо не е вечно. Кој веруваше дека ќе падне офицерски дом? Кој веруваше дека ќе падне банка? Кој веруваше дека овој културниот центар ќе биде вака заокружен? Скопје живее премногу динамично за еден човек да рече ова е мојот град. Да, има парчиња на Скопје кои се уште ми лежат. Еве, сега кога доаѓам на вака, поминувам низ Ново Мало и ме опчини мирисот на смоквите и на анамската рака, што се уште беа по дворовите на несрушените куќи. Сепак, луѓето што се од повозрасната генерација, тие трајни белези, оставиле како што многу често ги имаме, мирисот на липите, еве сега вие споменавте за Ново Мало, каде се наоѓа?
Ебе го одмаз до Трговски центар. Еше ги градот овие огромни згради. Така, може би и таа носталгија по Скопските мала, еве го спомнавте тука, Пајко мало, Еврејско мало. Има само неколку остатока од Пајко мало. Не, од Пајко мало нема, пардон. Има од Ново мало, сега се до крај чува. Маджир мало има нешто. Така нареченото Дебар мало, не е Дебар мало, тоа е Бунјаковец. Само ја не знам на кого му требаше така да го применува. Нешто има останато во Чаир покрај Серава. Меѓутоа, треба да сватиме дека тие куќи тогаш за земјотресот беа стари. Мојата куќа во Топана била изградена 1835 според тапијата. И сега би била 200 години. И ние немаме традиција да очувуваме одредени културни простори. Ја го имам прочетено пола свет. И одредени културни простори се почитуваат на тој начин што се задржува амбиентот од надвор, а од натре се живее современо. Не можеме автентичноста се задржува. Кај нас тоа не се направи, се одново и се промени и стилот и начинот на живење. Добро, може би сето тоа оди взаемно. Така е. И ние не можеме против времето. Апсолутно. А за оно што го работат на други места треба многу пари. Не, ние за Скопје можеме многу да зборуваме, немаме многу време. Сосема на крај би сакала да ве прашам сега најново што ќе имаме за Скопје од вашата богата ризница и од она што секојдневно го фотографирате. Имам два проекта. Првиот проект е Скопјани. Конкурирав на конкурсот на градско собрание да биде книга кај што се фотографирани моите сограѓани. Вториот проект, кој е во реализација, е портретот на Скопјаните. Значи, тоа е дел од овој материјал за книгата, кој ќе биде на есен во октомври во Ликовната академија. Третиот проект кој се спремам е дека е време да издадам после мојата 60 годишна работа монографија. Ќе конкурирам на конкурсот на Министерството за култура, па што ќе видите. Сте ги избрале некогаш фотографиите што ги имате во вашата вака некоја бројка со сама за крај. Многу фотографии. И проблемот е кај добар дел од нив, не кај сите. Јас се сеќавам, зборам за аналогните, кога и како се снимени. Меѓутоа, почне полека да издава сеќавањето. Добро е кај дигиталниот материјал што е се запишано во метадатата на фајлот. И на крај, она што е не е што не е променето, иако кога беше земјотресот Скопје имаше 200 000, а сега е 700 000, може би 800. Па и повеќе. Тоа се граѓаните. Јас секогаш каде и да одам се враќам во Скопје, затоа што таа топлина што ја имаат луѓето овде, не сум ја сретнал. Па навистина мораме така и да признаеме, јас така и би завршила дека навистина нешто што секогаш го кажувам, Скопјани имаат своја душа, имаат своја племенитост и имаат огромно срце и раце да ги соберат сите. Има место за сите. Александар Кондев, ви благодарам што навистина секогаш сме почистени со вашето присуство. Два значени датуми имаме во годината за 26 јули и за 13 ноември и навистина покрај тоа што го фотографирате градот и тоа е друга тема. Може би најава за друга тема, меѓутоа навистина постојано сите културни избиднувања ги фотографирате, ги регистрирате и буквално ги имаме како наша архива за градот. Тоа е душата на Скопје. Така, уште еднаш ви благодарам. Благодарам. Студио.